Добър ден, крипто ентузиасти. Днес ќе поразговараме за повеќе теми од нели сегментот техничка анализа на нашиот канал. Со тоа што значи денеска главните работи кои што мораме да ги прегледаме, да речеме, е резултатот со станокот на Федералната резерва, како и планови за диверсификација на нашето портфолио во блиска иднина. Тоа се на некој начин двете основни работи кои што сакам да ги разгледам заедно со вас, додека нормално ќе нели направиме стандардна техничка анализа, ќе поразговараме за она што се случуваше на самиот состанок со Федералната резерва и нормално поратаму гледате и сам. Чи имаме една интересна тема која што моментално многу е на некој начин популярна, тоа е Тед Крос, ќе објасним што е истиот, колку е, да речам, битен, колку е на некој начин, да речам, current, односно колку е во сегашно време истиот. Потоа ќе поразговараме малку и за нели макроанализа како и секогаш Вајков, да видиме каде се наоѓаме со истиот. Како што кажавме, ќе обрне малку повеќе внимание околу диверсификацијата и што планираме на следната корекција и дополнителни индикатори кои што моментално ни покажуваат каде се наоѓаме на пазарот. Е сега, прво и најбитно е она што моментално го видовме и сами, значи доколку го гледавте нашиот претходен лајвстрим, вести, објасниме дека 0,25% ќе значи дека фактички ќе добиеме памп на пазарот, што и се случи, неверојатно, не, магија. Како и да е, идејата, како што кажавме, е главно поради тоа што со 0,25% доаѓа до намалување на стравот на пазарот, односно, она што го очекувавме со намалување на стравот на пазарот со 0,25% е уствари постигнато. Со тоа што сега моментално ќе го ставиме, што беше текот на вчерашниот ден и ќе видиме што истото допринело на како на крипто пазарот, така и на традиционалните пазари, затоа што, како што кажавме и сами, значи е доста битно за определување на моменталната анализа и каде се наоѓаме. Значи, рековме 0,25. Е сега, како што кажавме и претходно, значи идејата за 0,25% значи дека полека политиката на економска рестрикција, така речено, се намалува, со тоа што претходно имавме постојано зголемување за 0,75, добивме последното во декември за 0,25 и нормално оно што го кажав, едноставно нема логика кога гледате дека и понатаму продолжува да паѓа, значи коефициентот кој што ви е битен, а тоа е инфлациониот коефициент, да продолжите со високи rate hike, затоа што навистина многу ќе направите штета на самата економија. Е сега, овдека во овој момент, оно што е најбитно да го заклучиме, посебно за DXY индексот, со оглед на фактот дека нели DXY индексот е најпогоден заедно со нели индексите на, да речем, пазарите, че DXY индексот направи голем пат во моментот кога беше објавена оваа стапка, што е многу битно. Зошто? Само што направивме ново дно. Односно, можеме да видиме дека само што успеавме да го поминеме претходното дно од оваа корекција. Тоа дополнително ни покажува дека ваквото дно и понатаму ќе продолжи да го бутка DXY индексот надолу, заедно со ова поле кое што рековме дека го имаме од претходните два bull маркети. Значи тоа се врвовите на двата bull маркети на DXY индексот во 2016 и 2020 година, кои што во исто време представуваат и почеток на bull маркетот на Биткоин, на bear market на DXY. Ова сме разговарале многу пати, нема да не го повторуваме повторно. Идејата е да објасниме дека моментално, значи гледате, колку повисоки се rate hikes, толку повеќе одиме нагоре со вредноста на доларот, а надолу со вредноста на се останато и обратно. Колку пониски се и понатаму дали кога ќе дојдеме до момент на quantitative easing, односно кога конечно Федералната резерва ќе почне да ги намалува, значи не само да ги зголемува или да престане, туку обратно, да почне да ги намалува овие ставки, тогаш дополнително ќе добиеме пат на индексот на доларот. Значи, имајте го тоа во предвид, е само ќе го продолжам мојот канал, затоа што верувам дека ќе биде итен и во иднина, со оглед на фактот дека верувам дека ќе направиме баунс од него. Значи гледате, имаме баунс еднаш, втор пат сигурно ќе добиеме во моментот кога се придвижиме надолу, затоа и го оставив и гледаме дека DXY индексот на дневно ниво се ни покажува дека се движи надолу, повторна корекција на MACD надолу, гледаме дека имаме VWAP надолу, RSI, Stock RSI, се се движи надолу, буквално поради ова известување од Джером Паул и од Федералната резерва. Е сега, друга битна работа која што истиот е спомна за време на овој состанок е дека они очекуваат дека може би е можно да се избегне рецесија. Што е исклучиво битно. Значи, ако ги гледате оние податоци кои што до сега ги успеавме да ги акумулираме. Прво излегува Бајден и кажува уште на почетокот на оваа година дека од последниот квартал, од фактички заклучно со декември, од податоците се гледа дека Америка е во многу добар, да речам, чекор за рехабилитирање на штетата која што настана со практично 2022 година и нели премногу
принтањето на премногу долари. Така да, прво беше тоа, каде што и самиот Џо Бајден кажува дека ќе се ќе се придвижи практично економијата во добар правец. Сега излегува Джером Пауел, кажувајќи дека голема е шансата на рецесијата нема, со оглед на фактот дека и понатаму, значи ако се сеќавате, го разговаравме ова, значи индексот на невработеност е на рекордно ниво, а знаете и сами дека колку помала е невработеност, нормално дека покажува дека и самата економија е доста добра. Затоа што во моментот кога економијата ќе почне да се откажува практично од вработените и да прави на некој начин заштита на својот капитал во случај да нели имаме рецесија, тогаш ќе имаме и истапување од оваа стапка над 4% и ќе значи слабеење на економијата. Но до сега тоа не се случи и покрај многу јаките рейт хајк кои што моментално ги поставија значи Федералната резерва, така да тоа е уште еден доказ дека моментално се ногеме на многу добар пат да потенцијално не влеземе во рецесија. Исто и овде гледаме дека падот продолжува, рековме дека ова жолто поле е многу битно, каде што гледате и сами дека многу време, значи 3 недели му беше потребно конечно да пробие под него и моментално се ногеме на пат надолу. Тоа е многу добро затоа што колку повеќе се движиме надолу со DXY индексот, по кое што се случува, толку повеќе биткоин и останатите пазари се движат нагоре. Значи е, погледнете. Значи не е само намалување на стравот, дополнително и паѓање на вредноста на долар. Колку повеќе паѓа вредноста на долар, толку повеќе, нели, знаете и сами, тие се практично балансирани еден со друг. Значи колку повеќе едниот паѓа, толку повеќе на другиот му расте вредноста и обратно. И во оваа ситуација можеме да видиме дека тоа е вистина, за да докажеме дека тоа е вистина, дополнително ќе оставиме и S&P 500 да видиме дека е иста ситуација. Гледате. Значи во моментот кога почне да паѓа DXY, гледа дека имаме раст на S&P 500, овде кај имавме поголем раст на Биткоин, но се случи FTX, поради тоа и не испадна истата ситуација како S&P 500, но гледате дека е корелиран комплетно. Значи, падење на DXY значи и раст на пазарите на се друго, се остарото. Така да тоа е доста битно и во моментов можеме да видиме дека тоа и се случува како што го очекувавме. Само ова не ни е потребно. Недели, да не. Ето така. Добро, значи гледаме дека DXY индексот и понатаму ќе паѓа. Значи не гледам причина зошто не би се случило тоа, иако нормално очекувана е корекција, значи не може само да паѓа, како што рековме и за нашиот крипто пазар, дека не може само да расте, значи не може едноставно ова постојано да продолжи надолу. Момент е кога конечно ќе се прекрши и ќе добиеме корекција. Значи тоа е очекувано, верувајте ми, иако овие корекции ја не знам зошто луѓето ги очекуваат да се случат во моментот кога ги кажувам. Значи, нели, невозможно е тоа, посебно на макроанализа, значи овдека свеките се една свеќа еден месец, една свеќа една недела, така да потребно е време за ова што го зборуваме да одигра, но битно е да го запамтите, затоа што ако не го запамтите, голема е шансата дека ќе ве удри по нос. Така да имате го тоа опред. Моментално гледаме дека и на месечно ниво се ни покажува надолен терк, значи се. Се, со оглед на фактот дека 100 кареса е на нула, останатото има доста многу време за движење. Значи, гледате дека на RSI и после такава корекција, RSI се уште не помина од 50, а дури на 30 ќе биде препродаден. Така да имате уште многу голем простор на работа. MACD, гледате, значи, од таа голема височина која што рековме дека е нема во последните, гледате, значи, е, предходно се случила во 2015 година, ваков тип на висок MACD. Така да, гледате колку време му е потребно наистина да падне, значи, само што почнал да паѓа. Биво опет надолу и гледаме како нешто само што не сме почнали да имаме негативен аутфлоу од долари, што е битна работа, затоа што аутфлоу на долари значи дека истиот се одлива од долари, но ваквиот капитал се влева во нешто друго. Е, како што рековме, каде е тоа? Тоа е во ризичните пазари, затоа и ги додадовме индексите да видите дека тоа е разликата. Значи кога имаме одлив во долари, затоа што веќе немаме раст на истиот, имаме прилив на ризични средства, оно што моментално го видовме. Значи тоа е околу DXY. Индексот би сакал малку добро внимание на S&P 500. Се сеќавате што ви кажав, значи пред само некое време, дека по завршување на месецот, излегување од овој канал, тоа е многу битна работа. Зошто? Затоа што ние досега веќе гледате колку. Значи ако измериме од почетокот кога сме формирали овој канал, тоа моментот кога конечно излеговме, 13 месеци се ногиме во овој канал. Значи, повеќе од една година ние се ногиме во овој канал пред конечно да успееме да пробиеме нагоре. Како што кажав, дното според нашата анализа е достигнато. Останува да видиме дали ќе има рецесија или не и дали листата ќе го бутне овој индекс надолу. Но според кажувањата, сега нели, нормално, знаете колку може да верувате на политичари, така да
тоа гледам јас да ми го покаже анализата, не политичарите, но моментално тоа и го прави. Рековме, потврда за излез надвор од овој канал добивме прво на недално ниво, а сега веќе и месечно. Ваквиот излез се потврди и со овие две последователни свети кои што моментално ги имаме поради Федералната резерва и тоа олеснување кое што не го добивме. И гледаме дека моментално се ни покажува позитивни вести. Значи, гледате, имаме VWAP, прилив на пари, се движи нагоре, зелена точка од MACD, каде што имаме сигналата и базичната се раздалечени, се движат нагоре. RSI е на доста високо ниво, се уште има простор, со на фактор дека е 56, дури на 70 ќе биде прекупен. И сток RSI, тој е брз индикатор, така да може многу лесно да се коригира. Така да гледаме дека сме на многу добар пат, како со S&P 500, така и со NASDAQ. Истата ситуација. Се движевме надолу во овој канал, успеавме успешно да направиме корекција од истиот пред да се придвижиме нагоре. Е сега, останува да видиме како понатаму ќе се покаже самата економија пред да можеме да разговараме дали и понатаму ќе добиеме добра корекција нагоре, затоа што пак ќе кажам. Значи, ваков тип на корекции, посебно на традиционалниот пазар, не може, не се циклични, не е како крипто пазарот. Не можеме ние да рачунаме на 4-годишен цикл, затоа што таму буквално зависи се од тоа како целиот свет се поставува. Дали има рецесии, дали има економија, дали има војна, дали има некаков тип на криза, како што беше пандемијата. Така да, сето тоа зависи како овие индекси ќе растат. Но во оваа ситуација, сето тоа е супер, затоа што нас дополнително ни помага за раст на криптопазарите, затоа што се корелирани. Односно и овде, како го додадеме повторно биткоин, ќе видиме дека, генерално, ако не беше падот на FTX, ние ќе бевме буквално во иста линија како и самиот S&P 500, но нормално некои кризи едноставно не ги фаќаат двата пазари. Така да и ако дојдеме до некоја капитулација или пропаст на банка, ќе имаме пад на S&P 500 индексот, но не и на биткоин индексот. Така да во оваа ситуација тоа беше криза која што беше исклучило на некој начин фиксирана на криптопазарот, поради тоа и гледате дека моментално, иако се корелирани, имавме корекција која што не беше иста во традиционалните пазари и во криптопазарите. Значи, тоа е околу оно што можем да кажем од традиционалните пазари, гледаме дека имаме доста потенцијал за движење нагоре, но не заборавајте дека точно над нас се ногиат овие неколку лоус кои што ги направивме после падот на самиот врв кој што го достигна овој индекс, така да тоа ќе биде, како што може би и претходно, доста голема пречка за придвижување нагоре. Но, нели, се зависи од вестите, фундаменталната анализа ќе ја следиме како и секогаш, и секоја недела, нели, дополнително правиме, да речем на некој начин анализа и на овој индекс, затоа што е битно да знаеме каде се движиме паралелно со пазарот кој што е корелиран со нашиот. А тоа е S&P 500 како најголем представник во Америка на 500 најдобрите компании, затоа и постојано го држиме. Е, се, значи, битна работа во ово што мораме да го забележиме е и што моментално се разговараше на самата пресконференција вчера со Федералната резерва. Односно, значи, оно што е битно да се запамти посебно за Федералната резерва е дека истите рекоа, моментално е 4,75% каматната стапка. Можно е уште едно подигање за 0,25%, што значи дека ваквата најава, дополнително ви кажува уште еднаш дека на следниот состанок на Федералната резерва, само да видиме која ќе биде истиот, Fed Meeting, 23-та, значи на следниот состанок кој што ќе биде на 21 и 22 март. Ке имаме повторна ситуација во која што доколку и понатаму продолжи, ако немаме некои големи промени да речеме на економската сцена, доколку и понатаму продолжат како што веќе предвидоа 0,25%, повторно ќе биде ова покачување урачунато во самиот пазар. Е сега чисто да напоменам за оние кои што очигледно малку не разбира, значи не е ова навреда, ова е само многу од вас верувам дека прв пат се среќавате со ваков тип на термини. Значи, нешто да биде урачунато во маркетот, не значи дека истото нема да го донесат, како што е, например, 0,25% стапка. Не. Току тоа значи дека ако веќе пазарот го очекувал тоа, како што е 0,25% од предходниот состанок, тоа значи дека истиот нема да има негативни последици кога оваа вест ќе дојде на пазарот. Тоа значи истиот да биде урачунат, едноставно да биде врачунат во самиот пазар, дека едноставно веќе се направила таа корекција предходно и луѓето очекуваат. Значи, уште еднаш ќе напоменам. Најголемиот проблем со пазарот секогаш не е негативна вест, туку е негативната вест да не биде очекувана. Значи, кога имате вие негативни вести кои што пазарот веќе ги очекува, луѓето кои што сакале да излезат веќе излегле од пазарот. Оние кои што останале знаеле дека ќе има негативни вести, не сакаат да излезат од пазарот без разлика на тоа. Иста ситуација и со Федералната резерва. Ако вие имате стапка која што и понатаму
се знае дека ќе биде точно таа стапка, значи вие знаете што очекувате. Така да нема потреба од паника и затоа пазарите не реагираат бурно. Нема некои толку големи волатилни движења. И поради оваа причина, ако повторно добиеме 0,25% на следниот состанок, како што се најавува, за да се дојде до 5%, значи сега за сега Джером Паул кажа на пресконференцијата дека очекувано е 5% да биде долна стапка, која што потоа ќе мора да се држи преку целата година, за да се симне инфлацијата на 2%, за да можеме да разговараме понатаму, нели, за што ќе биде, нели, tightening, извинете, quantitative easing. Односно, во оваа ситуација ќе почнат да ги одзема надолу оние стапки кои што ги поставиле до 5% моментално. Но тоа, како што кажале сами, ќе биде дури може би негде на крајот или почетокот на 2024 година. Што, пак ќе кажам, по некоја чудна коинциденција, сосема се совпаја со, на некој начин, најглавниот дел од bull marketот, така? Значи, нели, сето ова е на некој начин малку коинциденција, но него менува фактот дека, како што ви кажам, 2023 година немој да очекувате дека ќе направиме, не знам, три пати над all time high. Значи, 2023 година е фактички годината во која што треба да направите главната акумулација. До сега се што правиме е утврдување на дно. После овој момент имате цела година за акумулација и за темпирање на вашите купувања, да речем во одреден момент на пример. Соответна корекција. Затоа и, например, гледате и сами, ние не брзаме. Час ќе ви кажам кои се нашите планови за диверсификација во ово видео, но ние не брзаме да ги ставиме парите за тоа што гледајте каде се новија. Час не разбирам каде е поникада. Значи, немој да мислите дека ние ќе стасаме до 70.000. Ако стасаме, може би ќе биде тоа негде на крајот на годината, а не верувам ни тогаш. Значи, ние се уште сме 65,2% во минус, а не сме направиле корекција во претходното движење нагоре. Така да имате од тоа правед, не имам уште многу пред следниот bull market. Никогаш немој да заборавите дека имам уште 453 дена пред следниот bull market. Така да, битно е да ги следиме во вести од Федералната резерва, со цел да очекуваме каде ќе се движи пазарот, но на крајот од денот ние секако сме врзани со биткоин циклусот, што е сосема различно од традиционалните пазари кои што ваков циклус не поседуваат. Така да, и понатаму ние знаеме дека сме на добар пат, значи е, уште еднаш да сега веќе кога се враќаме на анализата, значи како што кажавме, овој дел го завршивме. Она што треба да го направиме понатаму е да следиме како се движи инфлацијата и како Федералната резерва ќе реагира во однос на тоа. Имаме цела година пред нас и нови состаноци кои што мораме да ги следиме. Луѓето кои што мислат дека немаат потреба да ги следат веќе состаноците на Федералната резерва се грешка. Затоа што не е само инфлацијата. Секоја политика на Федералната резерва директно го коригира индексот на DXY, односно на долар. А знаете и сами, по не знам кој пат, колку повеќе доларот паѓа, толку повеќе расте цената на биткоин и останатите ризични добра. Така да, тоа е една од клучните работи кои што мораме постојано да ги следиме, а тоа е Федералната резерва и нивната политика во однос на rate hikes. Така да, тоа и понатаму ќе го следиме во нашиот канал. Верувајте ми, кога највеќе ќе се лабаат луѓето и нема да ги следат овие вести, ќе се случи нешто што ќе ги изненади и после ќе биде, абе, да бе, стварно Федералната резерва, ние престанавме да следиме. Како и да е, нели, тоа е школа, затоа и се учи, пак ја не знам се и јас учам, но тоа е тоа што пак ќе кажам, Федералната резерва, барем на нашиот канал, секогаш ќе биде почитувана, со оглед на фактот дека директно корелира, односно диригира вредност на во оваа ситуација добро, кое што е во обратна корелација на цена со нашето добро. Односно, биткоин секогаш се мери во соодносот со долар. Никој скоро во светот не тргува биткоин со нешто друго. А и на крајот од денот доларот е резервна валута, така да немаме избор. Мораме да го следиме. Верувајте ми, знаете и сами, јас сум најголем, како да кажам, негативен оратор за Америка кога станува збор во Македонија, но тоа не го менува фактот дека, за жал, така се поставени работите и игнорирање на истите може да доведе само до негативни последици на вашето портфолио. Не може да ги игнорирате затоа што сакате или не, вие сепак тргувате во оваа противвалута. Е сега, да видиме каде се ногиме, значи, на анализа на различни временски чартови и да видиме што моментално се случува. Значи, прво и најбитно, кога гледаме на макрочарт на месечно ниво, е овој дел. Односно, знаете и сами, рековме дека први момент кога ќе добиеме конечно зелена точка и кога истата ќе се оформи, значи, после завршување на овој месец, а тоа го добивме, тоа значи дека конечно MACD се наоѓа во нагорна насока, на месечно ниво, кој што беше еден најбитни индикатори кои што не се битни, за да знаеме дека да, од овој момент очекуваме следно движење во bull market. Е сега, зошто го велиме тоа?
Значи, знаете и сами, неколку пати сме го анализирале. Значи, гледате, во предходниот момент кога сме добиле таков тип на придвижување на МАКД, од оваа длабочина нагоре, тоа било во самото дно, односно после самото дно во 2019 година. Значи, гледате, потребни биле неколку месеци за конечно да утврдиме оваа точка. Така? Значи, гледате, ние веќе сме го утврдиле дното, неколку месеци почнуваме следен бул. Значи, сме го утврдиле дното, 2 месеци, третиот почнуваме со нов бул маркет. Истата ситуација можеме да видиме 2013 година, значи тоа не е туку така, значи пак ќе кажам, не можеме да се осврнеме само на еден индикатор, но постојано ги користиме, нели, склоп на сите овие индикатори со цел да утврдиме каде се ногиме. Е сега, 2013 година имаме интересна ситуација во која што имаме момент каде што веќе сме го утврдиле дното, гледате, значи потребни ли биле после утврдување на дното веќе 4 или 5 месеци за конечно да добиеме зелена точка, па сме добиле корекција, па пак сме утврдиле нагоре. Така. Она е тоа што ви го кажувам, значи сме добиле многу голема корекција надолу, така во оваа ситуација. Сме добиле корекција надолу, што е нормално, значи ништо не се движи само нагоре, за конечно да добиеме конечно утврдување на дното и придвижување нагоре. Така да, пак ќе кажам, ништо од ова не е вообичаено. Може да ни е потребна една точка, може да ни се потребни две точки, но останува да го следиме пазарот и да видиме што ќе се случи понатаму, со оглед на фактот дека во моментот кога првпат се утврди дното, барем до сега во два bear маркети, значи дека конечно МАКД самиот по себе го најавува почетокот на следниот циклус. Тоа не значи дека ние веднаш ќе одиме на all time high. Тоа значи дека сме го утврдиле дното и сега, нели, дали ќе се движиме хоризонтално, дали ќе имаме придвижување надоле па надолу, дали ќе имаме можеби подлабоко движење негде блиску од дното па нагоре, тоа останува да видиме со оглед на фактот дека битни се, значи, вестите кои што моментално ќе ги добиеме. Но во оваа ситуација, битното што мораме да го заклучиме од МАКД е дека конечно сме утврдиле дно. Тоа е најбитниот момент. Така да, циклусот е доста јасен во однос на овој момент и мислам дека ова е едно од најбитните потврди кои што ни беа потребни за да можеме да разговараме за остварување на самото дно. Уште еднаш ќе напоменам, значи економијата е жива наука, постојано постојат работи кои што не може да ги предвидите, како например потенцијално продавање на grayscale биткоин портфолиото, но сега за сега нема да разговараме за Black Swan Eventи, затоа што се уште нема некакви соодветни вести кои што би можеле да не натераат, нели, гледаме негативно на тоа. Сега, многу битна работа која што исто така сакам да ја напоменам е до сега, од моето искуство, најчесто една година пред халвингот е моментот кога на вистина почнуваме да се движиме нагоре. Иако некогаш имаме непланирани корекции, но доколку ја погледнеме претходните халвинзи, значи погледнете го. Во моментот кога имаме халвинг, ако поминеме една година пред тоа, значи декември 2016 година, ноември, извинете, декември 2015 година, е моментот кога, е, гледате, сме почнали да се движиме нагоре. Со тоа што после халвингот имаме експлозивно движење. 2019 и 20 година. Сме имале халвинг во 2020 година. Значи април 2019 година. Гледайте. Значи повторно. Оваа ситуација е непредвидена со тоа што е нормално. Сме имале пандемија, затоа велам. Значи едно е како циклусот се движи. Друго е како непредвидени работи во економијата може да го запрати или да го коригираат. Тоа не го менува фактот дека повторно сме го добиле истото тоа движење. Значи од април 2019 година сме се движеле сосема солидно, сме добиле корекција за COVID и после халвингот, мислам дека сите не јасно се случило. Така. Затоа ги имам овие две линии овде, кои што исто така треба да ни кажат од кој момент да очекуваме практично почнување на солидно движење нагоре на биткоин чартот, а тоа е доколку нашиот следен халвинг е во мај 2024 година, нормално постепено се е, гледате, веќе е сменет за април, така? Затоа што, како што кажавме, самиот биткоин алгоритм мора постојано на секој две недели да прави одстапки во однос на тежината на алгоритмот со цел да, нели, го зачува колку што може повеќе онај циклус од 10 минути за запишување на блок од биткоин. Така да поради оваа причина, гледате дека постепено, значи беше 6 мај, ако се сеќавате кога почнавме со канал, постепено почнува да се намалува надолу, затоа што верувам дека ова кога ќе дојдеме до таму ќе биде да речеме можеби и средината на април, тоа не го менува фактот дека повторно ќе биде негде април мај 2024 година. Е сега, зошто е тоа битно? Како што кажавме, значи само мен, да овде. Ако е тоа април 2024 година, значи ние во април 2023 година или мај очекуваме веќе конечно да почне маркетот да се движи, да речеме, строго нагор на линија. Затоа и до мај, значи, се обидувам да на некој начин се задржам себе си, да ја пречекам следната корекција, со оглед на фактот дека корекција мора да има, ќе напоменам уште еднаш, ништо не се движи само нагоре,
Значи, затоа, кога го кажувам ова, гледате и сами дека и вчерашниот памп го предвидовме на каналот, објасивме зошто ќе се случи и истиот се случи. Тоа повторно не го менува фактот дека ние имаме последователни две огромни свеќи како на месечно, а на недално уште пострашно. Значи, на недално гледате што има. Четири огромни свеќи и веќе гледате. Добивме и знак зека ќе имаме коригирање надолу, но тоа не го менува фактот дека се уште корекцијата не е почната. Така да, очигледно мораме да почекаме пред тоа да се случи, но кога ќе се случи, планираме да бидеме спремни да ги направиме промените за кои што ќе поразговараме малку подоцна во ова видео, но ќе напоменам уште еднаш, корекција мора да се случи. Гледаме и сами дека ако погледнеме на недално ниво, гледате ово, 100 кареса е на 100. Значи, после пат тоа се случило во ноември 2021 година. Сеќавате што беше ноември 2021 година? Тоа беше крајот на бул маркетот. Така, значи, тоа беше било 100. Е, моментално гледайте колку голема корекција добивме на RSI. RSI од 30 дојде на 58, скоро 60, така, но 60, ствари, да. Значи, мораме да добиеме корекција, неминувно е тоа, но пак ќе кажам, колку ќе биде голема останува да видиме. Сега за сега самите вести од пазарот ни покажуваат дека сме на позитивен терг. Но гледате го овде кај сами. Значи, моментално се движиме во и надвор од Bollinger Band, што на недално ниво е скоро недозволиво. Така, значи гледате, секогаш кога ќе добиеме придвижување надвор од Bollinger Band од едната или другата страна, имаме корекција. Така да тоа е, пак ќе кажам, очекувано, сега нормално. Не може вие да чекате секој ден оваа корекција да настане. Јас затоа ви кажав, јас не бркам пампови и затоа се уште 20% од нашето портфолио стои на страна додека не се случи оваа корекција. Макар и да продолжи нагоре. Јас во целиот овој период овде го купував, за да не морам сега да се секирам и да бркам корекции, ме разбирате? Значи, тоа ви го кажам. Тоа е многу битно. DCA ви дозволува и да сте грешка. А во оваа ситуација јас не верувам дека сме грешка и верувам дека корекцијата ќе дојде. Само прашање на време е кога тоа ќе се случи пред да, нели, направиме повторна промена на нашето портфолио. Е сега, ќе погледнеме и на дневен чарт, со оглед на фактот дека на дневен чарт добивме повторен памп и добивме повторно коригирање на индикаторите, значи гледајте. Имавме корекција надолу, но гледајте што е интересно. Корекцијата надолу која што ви ја покажувам, значи пазете, корекцијата ние ја кажавме овде како ќе се случи, сеќавате? Значи ние ви кажаме дека на дневно ниво ваков тип на памп немало, гледајте. Никогаш. Значи никогаш, е, 2018 година, гледајте, уште можам да враќам назад. Немало никогаш ваков тип на памп на MACD надвор од 100. За тоа што ние корекцијата ја предвидевме, корекцијата се случуваше, но што ви реков? Корекција на индикаторите некогаш може да значи и само хоризонтално движење на чартот, како што можеме да видиме овде. Зошто? Затоа што на дневно ниво, и ова го кажаме и вчера, сме го кажале многу пати, имавме една од овие свеќи кои што беше паѓањето на Тералуна колапсот, која што беше обратно поставена, која што ни представува солиден отпор и поддршка на цената во целиот овој регион, па и во овој момент гледаме дека е многу солидна поддршка на цената, која што успеа да ја задржи во ова поле, без да падне и покрај тоа што имаше доста голем притисок од самите индикатори. Така да, гледаме дека повторно имаме вртење на индикаторите нагоре, но не го забравите фактот дека RSI е веќе оверсолд уште од 11 јануари. Е оверсолд на дневно. Така, значи имаме повторно движење нагоре на MACD, на 100 RSI, на VWAP, тоа се брзите индикатори, но тоа може многу брзо да се смени со оглед на фактот дека е на дневно ниво и дека овие се најбрзите индикатори кои што ги имаме во нашата, да речем, кутија со алатки. Еве, така да кажем. Значи, тоа е во однос на овој чарт. Е, сега, јас ќе споредам неколку чартови со цел да добиеме целосна слика. Значи, каде моментално е заглавен овој индекс, ќе погледнеме на неколку различни чартови со цел да видиме каде се наоѓа. Првенствено, сакам да го погледам овој макро чарт кој што одамна не сме опомирале. Сеќавате ја што ви кажам? Многу често, значи многу често во оваа ситуација само еднаш претходно во 2015 година се случило да излезе од овој канал цената на биткоин. Чекајте. Така да, многу кратко, за само неколку месеци во оваа ситуација, се кратко е поради тоа што зборуваме за макрочарт, се враќа нагоре и потоа веќе продолжува во следниот бул маркет. Гледајте. Колку слично, значи имаме пат, една свеќа потоа, корекција назад во каналот. Гледајте. Пат, една свеќа потоа, корекција назад во каналот. Со тоа што моменталната пречка која што ја гледаме во оваа ситуација е 50 месечната средна вредност. Ја затоа ги имам и овде, затоа што се ова доста битно. Гледајте. Значи во претходните циклуси, дното во два наврати било практично воспоставено со допирање на ова, значи и овде, и овде.
Допирање на 50 месечната средна вредност било воспоставување на самото дно. Моментално го пробивме, што е прв пат во историјата на биткоин, но тоа не го менува фактот дека моментално се ногиме точно на него, гледајте. Значи, се обидуваме да пробиме над него. Пробивањето над него на месечно ниво е исто така уште еден од оние битни работи кои што моментално ги направивме, посебно со оглед на фактот дека успеавме да се задржиме над bull market support bandот и гледате, моментално ова е главната пречка која што имаме, како и приближување до 200 неделната средна вредност. 200 неделната средна вредност, напоредно со 50 месечната средна вредност, е исто така, гледајте. Значи, дното во 2019 и 2018 година, и доколку се вратиме назад, дното во 2000 и... Ако продолжиме, гледате, дека овде ги биде. Дното во 2013-2014 година. Значи, исто како и 50 месечната средна вредност, така и 200 неделната средна вредност, истиот индикатор фактички ни покажува дека пробивме под, сега треба пробиваме над. Истата ситуација. Така, значи и овде ние фактички треба пробиваме над него, напоредно со овде што треба да пробиваме над 50 месечната вредност, но ќе напоменам уште еднаш. За успешен bull market, затоа постојано повторувам ова, не е само пробивање на bull market support bandот, туку и солидна корекција од него. Односно да покажеме дека bull marketот почнал да биде поддршка на цената. Значи, гледајте, ако не успееме да направиме корекција, добиваме втора корекција на ова. Но доколку успееме да се корекираме од него, односно да направиме истиот да биде наша поддршка, гледајте. Така, иста ситуација е и во претходниот bull market. Значи, доколку се вратиме назад. Доколку е неуспешна корекцијата, имаме повторно пајање под него, така, и задржување некое време. Доколку е успешна, гледајте што се случува. Така, bull market. Така да и во оваа ситуација, затоа толку постојано зборувам дека многу ни е битно да направиме корекција и да успешно се корегираме bull market support band. Така да тоа е она што јас очекувам да се случи со оглед на фактот дека над нас е и 50 месечната средна вредност и 200 неделната средна вредност, која што е многу битен фактор во чартот на биткоин, па затоа ја очекувам дека ќе имаме корекција барем до bull market support band, кој што моментално е негде околу 20.000, која што, како што кажа ви предходно, е логично и психолошко ниво на корекција која што би очекуване. Повторно, не можеме да бидеме сигурни, но се очекува. Еве, и на недално ниво, гледате и сами, доколку погледнеме самиот, извинете, само момент. Значи, доколку погледнеме самиот 100 RSI, гледате колку добро покажува дека сме стигнале до максималната вредност која што можеме да добиеме и е време за солидна корекција на недално ниво надолу, која што истото е нели представено во Market Cipher, но како и да е. Е сега, во однос на биткоин чартот, ова се главните, знаете и сами, индикатори кои што ги користиме. Исто така би сакал и на затоа што и ова е доста битна работа, значи на дневно ниво ние успеавме да поминеме, ако се кјавате ви кажам, гледайте, скоро цела недела ние не успеавме да пробиеме над 300, овдека е 300 или само да погледнам само момент. Ова беше, ако не се лажам, че 300. 300 дневната средна вредност, конечно успеавме да пробиеме. И во моментот кога ја пробивме, го добивме овој памп, кој што дополнително кореспондираше со најавата на Федералната резерва, но пак ќе кажам, главниот проблем ни е овде. Кога ќе дојдеме до 200 дневната средна вредност и напоредно со 50 месечната средна вредност, со тоа што уште една битна работа во оваа ситуација која што мораме да спомнеме е dead cross. Е сега. Значи, тоа се генерално чертовите кои што можеме да ги погледнеме, каде што вистина сме oversold. Колку и да имаме позитивни вести, колку и да се одлага ова, мора да се случи. Јас се извинувам што ви го на некој начин ви врнам на парадата, но за жал тоа мора да се случи. Едноставно, не е тоа дали ние сакаме или не. Нормална работа на циклус е да имаме корекции во двете насоки. Иако генерално насоките се претежно нагоре, тоа не го менува фактот дека мораме да добиеме корекции надолу. Е сега, dead cross. Значи, dead cross самиот по себе е преминување на 50 неделната средна вредност под 200 неделната средна вредност. Зошто е ова толку битно? Значи, ова не е толку битно со оглед на фактот колку што они прават фама од тоа, но доколку погледнеме на макрофактор, секое поминување на ова надолу е уствари на некој начин назначување не на пат, туку на дно. Иако оние другите би сакале поинаку да ви окажат тоа дека е, но не е сеќа ја сам зошто. Значи, dead cross и golden cross се лагирачки индикатори. Односно, потребно е многу време пред истите да се исполнат,
Ако го истите ке се исполнат, веќе сме готовиле пампот кој што ни е потребен. Сега ќе ви кажам прост пример за тоа. Значи, рековме дека треба да ги земеме во предвид зелената и црвената линија. Така. Значи, во моментот кога имаме кросинг над зелената, над црвената, ние фактички имаме не на неделно ниво, се извинувам, туку на дневно ниво. Да, на дневно ниво е уствари, само да да, е, иначе ќе ги смениме на дневно ниво, само да најдеме кај ни чартот. Да, значи истите кога се случува ова на дневно ниво, тогаш ќе уствари моментот. Кога добиваме dead cross или кога добиваме значи зелената и црвената на дневно ниво, се извинувам. 50 дневни и 200 дневни. Е сега, да погледнеме како е моментално ситуацијата во 50 и 200 недел, и 200 дневната средна вредност. Во оваа ситуација практично добиваме Golden Cross, не Dead Cross. Значи, истото беше уствари на недално ниво, оно што сакам да ви го покажам. Исто така каде што многу луѓето се плашат, затоа што истите вредности се. 50 недална и 200 недална средна вредност. Е сега, каде е одека проблемот? Без разлика дали е на дневна, без разлика дали е на недално ниво. Се лагирачки индикатори, односно, овој кросинг што вие го гледате, уствари потекнува од овој пат. Така да, овој пат направил 50 неделната средна вредност да се коригира до 200 неделната средна вредност и затоа ние моментално ќе имаме кросинг. Но падот е веќе направен, ме разбирате? Значи е и претходно да погледнеме кога истите се приближиле едни на други. Така, тоа најчесто се случува кога? После bull market, гледате. Че овде ќе имаме приближување на 50 блиску до 200. Иако тоа нема да се случи на недално ниво, затоа што потребно е многу повеќе време, ова ќе биде првиот пат кога би се случила таква промена, што е се уште возможно, но ќе напоменам уште еднаш. Ова е веќе завршено. Тоа можеме многу појасно да го погледнеме на дневно ниво, каде што ваков тип на кросинг имаме многу почесто. Односно, доколку се еве да се вратиме наназад, така, и да погледнеме. Секогаш кога зелената го е поминала црвената, така. Значи гледајте. Зелената е, ова беше летото 2021 година. Зелената, односно 50 дневната средна вредност, ја поминува црвената, која што е 200 дневната средна вредност. Што уствари представува што? Лагирачки индикатор, така. И наречен dead cross. Каде што ние веќе фактички сме направиле пат. Иако падот и понатаму продолжил, тоа не го менува фактот дека главниот дел од падот веќе бил завршен. Се разбираме? Пред да истата помине под црвената средна вред, под 200 дневната средна вредност, така. Што значи дека овој лагирачки индикатор веќе гледате од каде почнал. Значи од овде почнал овој пат. И гледате колку голем дел, значи ние фактички по големиот дел од овој пат сме го завршиле пред конечно истата да премине. Исто и во обратна насока. Кога зелената поминува над црвената, ние фактички добиваме голден крос. Да. Тоа ни покажува дека имаме траечко движење на овој моментум во еден правец или во друг. Така. И во оваа ситуација кога сме добиле, пампот гледате веќе колку завршил. Значи во моментот кога овој сигнал ни покажал дека ќе добиеме Golden Cross, само да ви покажам моментално како изгледа тоа. Значи од тој момент, значи во моментот кога ние сме добиле Golden Cross, ние сме 62,5% нагоре. Тоа дури сме биле и многу повеќе со оглед на фактот дека овој нели врв се коригира, така. Значи иста ситуација и овде. Значи ако погледнеме на претходниот, каде што буквално сме се коригирале, да видиме како изгледа ситуацијата. Иако корекцијата може би продолжила уште малку. Значи гледате го моментот. Од моментот до практично гледате кога корекција сме направиле пред да го утврдиме Golden Cross. 52% сме направили корекција, така? Пред да го утврдиме Dead Cross, така? Така да во оваа ситуација и ако сме продолжили колку? Уште 2%, уште 3 до претходно до апсолутно до дно. Затоа и овде ќе ви кажувам. Најчесто овие индикатори се лагирачки, не најчесто во поголемиот дел од случаите. И овде ако погледнеме наназад, значи во моментот кога ние добиваме Golden Cross, веќе се движиме доста нагоре во овој чарт. Значи гледајте. Е, просто име. Овде ќе имаме Golden Cross, така? Затоа што зелената мине над црвената, односно 50 дневната мине над 200 дневната. Гледајте колкав памп сме добиле ние. Значи пампот веќе завршил кога ние сме го добиле ова како индикатор. Значи гледајте. Од апсолутно до дно 6000 до моментот кога ние фактички сме добиле, значи гледајте колкав памп. 161%, така? И тогаш веќе сме добиле потврда дека сме во Golden Cross, така? Колку? Од тука уште колку имаме од тука? Уште 3%. Значи во ред, да, тоа ви покажува дека на пример во оваа ситуација нагоре се движиме, така? Но гледате дека тоа многу често се случува. Така да ова е само нормално движење каде што лагирачки ви покажува што моментално чартот налага на самите средни вредности. Се разбираме? И во оваа ситуација Dead Cross, така? Значи Dead Cross ние сме утврдиле, а кога? Од кога дното било направено, гледате. Значи е, ние сме направиле целосна корекција од овој врв овде до дното, кое што е во оваа ситуација овде, значи не е повеќе од 51%,
Бакан, добър. 56, фактически не е долу, века долу. Така. Значи, ние сме го утвърдили дното, па дори после, гледайте кова, ни покажа Дед Крупс, гледайте. Така да вова ситуация, гледайте така е лагирачки, значи гледайте колко стварени ние сме се коригували, почнало да се движи нагоре, а дори това ще ни покажа Дед Крупс. Затова и велам, я не знам защо луѓето толкова се засегаат за ово вред. Може би е добро да се вземе како дело да анализа со цел да се види што моментално не очекува. Но тоа не го менува фактот дека пак на крајот од денот, еве, Golden Cross сега моментално се случува на недално ниво. Така, значи на недално ниво, ние, my God, на дневно ниво се извинувам. Значи, е, гледайте, зелената се движи нагоре и само што не поминала над црвената. Така, ама гледайте, ние кукава корекција направивме пред тој Golden Cross да дојде. Што значи дека во оваа ситуација ние веќе сме го направиле пампот. Ова е само следи. Така да во оваа ситуација пак ќе кажам, нема толку голема причина за паника или од едниот или од другиот со оглед на фактот дека зборуваме за целосно агирачки индикатор. И овде, и да се случи прв пат, не заборавајте дека гледајте колку време било потребно. Од апсолутниот врв, па до формување на дното конечно, пред истите да се прекрстат. Што значи дека ние дното сме го направиле. Повторно, не може да бидете 100% сигурни, но лагирачки индикатори. Не му давајте толку големо значење. Тоа е во однос на оваа ситуација Dead Cross. Е сега, следното за кое што ќе треба да поразговараме е макроанализа на месечни чарт. Ако се сеќавате, и ова е една од битните работи кои што ги правиме често, а тоа е да видиме каде се наоѓаме во однос на макроциклусот на Биткоин. Чи само на кратко. Се извинувам. Значи, моментално, ако се сеќавате, ние за ова разговаравме неколку пати до сега, можеме да видиме дека сега за сега циклусот е недопрен. Циклусот е одличен и циклусот буквално ги запазил сите моментални дна и врвови, барем до овој момент. Знаете и сами дека навистина го почитувам овој чарт и до сега не ме изневерил, со оглед на фактот дека точно до сега целосно е определен секој циклус на 4 години без промашај. Со тоа што гледаме и сами дека, значи, ако ги сметаме од дно до дно, 47 до 48 месеци, гледаме дека точно дури на месец го определува дното, што е малку смешно, со оглед на фактот дека многу луѓе ќе речат да е нема шанси. Значи не е ова јасно ли? Кога гледате самиот чарт ви покажува каде се дната, со тоа што може да погледнеме дека до сега врвовите, исто како и дната, беа определени точно. Е сега нормално. Останува да видиме дали тоа ќе биде така, со оглед на фактот дека според овој чарт негде околу ноември 25-та година треба да добиеме следен врв, значи не, не се прсаме нигде. Ја не гледам причина зошто каналот не би продолжил да постои понатаму. Со оглед на тоа гледаме дека како халвинзите на 4 години, така се е на 4 години. Значи со плюс минус да речеме еден месец со оглед на фактот дека нели сме имале еве наместо 48 сме имале 47 месеци, тоа не го менува фактот дека и понатаму е иста. И сега зошто го велам тоа? Знаете сами дека халвингот се поместува надоле, како што го разговараме тоа на почетокот на видеото, со оглед на фактот дека Биткоин постојано прави адаптација на својата тежина на алгоритамот со цел да го зачува блокот од 10 минути. Поради оваа причина и самиот халвинг се поместува постепено надолу за месец-два, да речем, на секој 4 годишни циклуси. И поради ова можеме да видиме и мало поместување во самиот. Но гледайте, месец или два поместување на 4 годишен циклус е ништо, кога веќе имате утврден циклус. Значи, доброто во целиот биткоин пазар и криптопазар е тоа што вие имате на некој начин некоја основна, како да кажем, сигурност дека циклусот е овде. Сега за сега циклусот не е изневерил и немам причина зашто да не му верувам. Така да во оваа ситуација пак ќе кажам, че ова нормално не е вуду, че ние не правиме гледање на графчиња. Ова, како што може да видите и сами, е намалување на наградата на Биткоин на секој 4 години за половина на сите оние кои што практично добиваат награда за пишување на еден блок. Така да следниот пат, е уште едно за да напоменеме, затоа што оние кои што не знаат како се тоа изгледа, че BTC Inflation, че на Bitcoin Inflation, овде кај имаме една посебен чарт кој што постојано го следам. Зошто се случува сето тоа? Прво е поради тоа што самите майнери го предизвикуваат овој булран, така речено, а второ е поради тоа што инфлацијата се намалува со оглед на фактот дека се намалува наградата. Односно, во следниот циклус треба да ја намалиме наградата на 3,125, значи од 6,25 на 3,125 на следниот халвинг.
Така да поради оваа причина и инфлацијата ќе се намали, како што се намалила од 3,5 на 1,8 половина, така да и во оваа ситуација ќе очекуваме истата да се намали од 1,8 на 0,9. Така да гледате, че постојано се намалува инфлацијата на биткоин за пола, како што се намалува и самата награда, што е многу битно. Затоа и секој од овие халвизи предизвикал, ако може да видите на цената нагоре, следен bull market. Следен bull market. Секогаш после халвингот имаме следен bull market. Затоа и толку многу се држам до самиот циклус на биткоин, со оглед на фактот дека истиот не е само, како што кажав, гледање на графчиња, туку постои соодветна алгоритмичка причина поради истиот, што моментално тоа што го гледаме се случува. Следна битна работа која што сакам да разговарам, значи, нели, гледаме само дека самиот циклус е недопрен, дека истиот си е супер и продолжуваме и понатаму, барем јас продолжувам понатаму да верувам во истиот. Е сега, една интересна работа за која што исто така постојано сакам да напоменувам е, значи, ова го завршивме, Вајков акумулација на дневно ниво. Значи, во оваа ситуација ќе напоменам уште еднаш многу, многу одликува на барем до сега, се ногиме во последната фаза D, каде што треба да направиме last point of support пред да пробиеме над горниот, горната граница фактички или горниот trading range. Извинете, горната граница на trading range. Зошто го велам тоа? Значи, како што можеме да видиме во оваа ситуација, пробив над него би значило и започнување на следниот циклус, а тоа е фактички оној максимално брзо движење нагоре на цената пред да дојдеме до следниот степен на дистрибуција. Доколку не сте го виделе ово, значи имаме посебни видеа во нашиот едукативен блог, каде што може да погледнете што представува Вајков акумулација во детали. Погледнете го, повратете се на ово видео, затоа што може да не ви биде јасно што разговара моментално. Значи, како што кажавме, официјално сега може веќе да ја поставиме и оваа фаза за завршена, од моментот кога испаднавме надвор. Така да во оваа ситуација, оно што ќе го направам е, ќе го означам ова поле со зелено, затоа што официјално ние фазата C сме ја завршиле, со оглед на фактот дека спрингот е исполнет и се вративме назад над долната граница на трейдинг рейнџот. Така да во оваа ситуација, иако јас очекував дека ќе имаме повеќе корекции, затоа и го оставив ова жолтата линија, оно што јас го очекував. Очекував дека ќе имаме повеќе корекции затоа што скоро и да не се случи ваков тип на пробив на bull market. Како што bull market support band, како што ова се случи овде. Така да моментално се уште очекувам барем една корекција пред да добиеме потврда за LPS, односно last point of support, и да пробиеме над горната граница на trading range, кој што ствари представува ова поле овде, од полето кое што моментално ни представува поддршка, па нагоре до претходниот врв кој што го направивме од корекцијата од Тера Луна, кој што е негде околу 25.200. Гледам дека многу од луѓето тврдат дека тоа ќе биде, да, има логика, зошто е тоа така, затоа што ова е фактички еден од оние врвови кои што мораме да го победиме и да направиме корекција над него, пред да можеме да разговараме за придвижување нагоре. Но гледам дека моментално има доста битни нивоа кои што мораме да ги победиме, а тоа е 200 неделната средна вредност е над нас, 50 месечната средна вредност е над нас, предходниот врв после формирање на дно од Тера Луна колапсот е над нас, така да имаме доста јаки левели од 24 до 25.000 над нас, кои што верувам дека на вистина време е да ни ја дадат корекцијата. Ја знам дека сте изморени тоа што го кажувам постојано, но не, уште еднаш, не ви кажувам да чекате да купите. Значи, јас уште еднаш ќе кажам. Тоа што јас очекувам корекција, тоа не значи дека вие треба сега да не купувате и да чекате корекцијата да се случи. Значи, да се разбереме. Јас чекам корекција за себе, каде што јас ќе купам. Останува на вас вие да направите проценка на тоа како тргувате, со оглед на фактот дека не сите тргуваме исто. Че јас не тргувам, јас сум инвеститор. Затоа мене ми се потребни корекции за да алоцирам. Во оваа ситуација јас чекам пред да се случи таа корекција за да алоцирам. И заради тоа вчера, например, јас не ставив нов капитал и чекам се уште да се случи корекција, соодветна корекција, за да можам да алоцирам уште дел од моето портфолио, а тоа е следниот дел за кој што ќе разговараме. Значи, тоа е во однос на Вајков акумулацијата. Битниот дел е дека се ногиме во последниот сегмент, тоа е фазата D, пред да излеземе од трейдинг рейнџот и да се придвижиме нагоре практично во следниот bull market. Затоа и велам. Значи, има логика на тоа да се придвижиме во рейндж уште некое време, барем до она време која ќе биде еден месец пред една година пред самиот халвинг, она што го разговаравме, а тоа е оваа плава линија, затоа и очекувам дека да се стабилизира малку ценава, затоа што ова е неодржливо, луѓе. Значи, ја не знам како да ви објаснам во инаку. Ова е неодржливо. Колку повисоко е, толку поголема корекција може да има.
Е, сега следниот дел кој што треба да разговараме, како што напоменавме, тоа е уствари плановите за нашето портфолио, затоа што се уште не е доволно децентрализирано. Како што разговаравме, планираме да направиме диверсификација на дел од средствата кои што ги имаме, со оглед на фактот дека поголемиот дел од Етериум се уште не е во се уште не е, да речем, поголемиот дел од портфолиото не е Етериум. Значи не, поради стабилност на цената разговаравме, идејата беше да го зачуваме поголемиот дел во Етериум затоа што истиот ќе направи најмала корекција доколку се случи да паѓаат повеќе валути. Така. Поради тоа што веќе е утврдено дното, барем според нашата техничка анализа, да се надеваме дека нема да имаме некој нов Black Swan event. Се уште сега за сега нема на повидо со оглед на фактот дека банкротот за Genesis ќе потрае, знаете и сами исто како што е банкротот за FTX, значи трае со месеци, ако не и со години, со оглед на фактот дека треба прво да се утврдат сите средства, долг процес, како и да е, значи потребно е време пред тие средства да се вратат на пазар. Така да поради оваа причина не гледам зошто, например, би имале сомнение во оваа ситуација дека сме утврдиле дното, со оглед на фактот дека се уште имаме доста голема, да речем, количина на цена под нас, за да и евентуално може да паднеме доколку нешто такво се случи. Е сега, следно што сакаме да речеме на некој начин напоменеме, е што ние планираме да направиме доколку корекција се случи, затоа што нели, не фере, например, од кога се случи корекција, да ви кажам, е, знаете што направиме. Значи, планираме дел од Етериум да го префрлиме во Link, Chainlink и Algorand. Значи, и тоа, да речем, би било тоа некој солиден дел, може би некој 15%, ќе видиме како ќе биде целата ситуација. Зошто Chain, зошто Link и Algo? Значи, Link самиот по себе, како што рековме, е Oracle, најголемиот Oracle во целиот криптосектор. Значи, зборуваме за еден од најдобрите извинете, еден од најдобрите проекти кои што ние сме уверени дека има светла иднина. Доколку не сте погледнале, за Link може да погледнете, имаме веќе направено соодветно истражување во нашиот сеќава да веќе имаме нов проект, во кој што веќе го поминавме Chainlink, објасниме точно зашто е битен и Link ни е битен затоа што досега по претходниот bull market истиот беше првиот кој што направи претходен all time high, тоа не значи дека ќе се повтори, но тоа не го менува фактот дека Oracle се клучен сегмент во адаптација на крипто сектор. Без Oracle нема адаптација. Без Oracle било кој блокчейн представува само затворен систем. Крај. Така да Oracle е начинот како овој систем функционира и комуницира со надворешниот свет, затоа истиот не е исклучиво битен и ќе го замениме, да речем, дел од Ethereum во Link и Algo како еден од најпотенцијалните Layer 1 проекти, иако моментално претежно нашето портфолио е Layer 1 проекти, тоа не го менува фактот дека истите се најстабилни и представуваат инфраструктура за било што. Значи, се останато што се гради на овие проекти зависи од нивната, практично нивното постоење и нивниот, да речем, нивниот напредок. Така да во оваа ситуација ќе напоменам уште еднаш. Да имате дел од инфраструктурата, тоа пак ќе кажам ако се сеќавате на она, да речем, компарација која што ја направив со инфраструктурата на железниците во Америка. Значи, вие џабе поседувате воз ако пругата не е ваша. Затоа што тој што поседува пругата може да ви каже дали вие смеете да поминете или не таму. Иста ситуација и овдека. Вие може да поседувате проекти или да речем токени од проекти или што и да е, така, но доколку не поседувате дел од инфраструктурата на кој што тие проекти се изградени, вие фактички губите од главната на некој начин од главниот профит. Така да и во оваа ситуација затоа и толку многу Етериум имаме и Кардано и Полкадот. Ова е главната причина, така и за Алго. Алго е најзелениот, затоа и веруваме, значи може да погледнете исто како за Chainlink, така и за Алго, така и за Атом. Имаме направено соодветни видеа да објасниме зошто се битни и зошто ги сакаме во нашето портфолио. Значи Алго нешто помалку, но Link дефинитивно ќе биде повеќе, како и Атом. 10% од нашето портфолио обавезно ќе алоцираме на Атом. Беше некоја расправа помеѓу Avalanche и Атом, но Атом победи со оглед на фактот дека, нели, неговиот на некој начин напредок во градење на интернет на блокчейни е непобеден. Значи моментално нема никој што е толку блиску до формирање на ова решение. А знаеме и сами дека формирање на решение во кое што ќе се најде начин како останатите блокчейни да функционираат помеѓу себе, односно да комуницираат помеѓу себе како со капитал, така и со информации, тоа ќе биде една од клучните работи кои што се битни за понатамошно интегрирање на еден со друг блокчейн во целата криптосфера. Така да затоа сакам да имам Атом во своето портфолио и до сега како да речем проект се докажал многу, ќе напоменам што еднаш целото видео може да погледнете во нашите едукативни видеа каде што објаснуваме, каде што правиме анализи на посебни проекти. Е сега,
Последниот дел ни е дополнителни индикатори, каде што дополнително ќе може да погледнеме што случува самата сфера. Уште еден индикатор кој што ни покажува дека е време за корекција е Fear and Greed индексот. Fear and Greed индексот ни покажува дали моментално имаме страф или немаме страф на пазарот. Со тоа што колку повеќе се движи кон грид или екстрим грид, толку помалку е стравот на пазарот и обратно. Но е добар индикатор да ни покаже дека сме имале масовен рели, значи сме имале многу голем напредок на цената нагоре и дека е време истата да се коригира. Истата ситуација можеме да погледнеме и во традиционалните пазари. Значи не само во криптопазарите и традиционалните пазари, се во грид. Значи кога ќе дојдеме до грид, веќе луѓето почнуваат да земаат профит. Како земаат профит? Автоматски добиваме корекција и се враќаме назад во фир пред потенцијален следен бран нагоре. Значи тоа е нормален начин како функционира фир и грид индексот. Е сега момент ќе ги разгледаме и овие неколку индекси кои што ги имам овдека, кои што се на некој начин битни за следниот сегмент. Да, и само да напоменам. Значи повторно, кога ќе направиме ние ваков тип на било каков тип на корекција на портфолиото, пренос, да речеме од Етериум во некои криптовалути и слично, ќе направиме соодветно видео како што претходно сме правеле, апдейт на нашето портфолио, во кое што ќе објасниме што сме направили, зошто и што очекуваме таквите проекти во иднина. Така да имате го тоа во предвид. Тоа ќе биде, веќе може да ги погледнете до сегашните на некој начин промени на нашето портфолио во плейлистата работа на тим. Подкаст и работа на тимот, таму имаме точно сите, да речам, промени кои што сме ги направили на нашето портфолио, може да ги погледнете таму по редослед, значи запишани се со соодветен број. Следно за кое што сакам да поразговарам е самиот, значи, ова е Bitcoin Sentiment индикатор, кој што ни покажува колку се зборува за Bitcoin. Гледаме дека постепено во сите сфери почнува да се зголемува интересот за Bitcoin, иако ова е мал интерес, е сосема доволен за овој дел од bear marketот, со тоа што повторно ти кажам, се уште сме во bear market. Без разлика дали сме направиле дно или не, јас очигледно се уште верувам дека сме во bear market, далеку сме од следниот bull. Е сега. Овдека зошто е битно во оваа ситуација? Јас верувам дека ова ќе се намали наскоро доколку добиеме корекција како што разговаравме, со која што би се коригирале да речем до bull market support bandот. Очекувам и овој сегмент да се намали, со оглед на фактот дека дори за овој дел од bear marketот е и висок. Значи, ваков тип на практично 50% од максимално што до сега бил, да речем, постигнат, е доста висок сентимент, односно интерес и колку на интернет се разговара за биткоин и за криптосферата. Е сега, ќе ги погледнеме и овие чисто за да покажеме каде се ногеме во однос на трите индикатори кои што ги имаме за утврдување на дното. Значи можеме да видиме како што претходно го заклучивме истото, така и сега. Значи, иако сме го утврдиле дното, рековме дека овие три индикатори, неколку пати сега сме објаснувале кои за што е. Значи, со оглед на фактот дека може и самите да погледнете точно што представуваат и каде може да ги најдете. Значи, Look into Bitcoin е страната која што ви ги дава овие индикатори практично за џабе. Значи, не плакате ништо, во било кое време може да ги погледнете, а се доста битни за генерално да видите каде се ногиме во еден циклус. Значи, во оваа ситуација, овој индикатор, MVRV Z-score, представува моменти во кои што Bitcoin бил екстремно над својата fair value, оваа плавата линија која што гледам овдека, и екстремно под својата fair value, со тоа што гледаме дека екстремните вредности на под својата средна вредност, или да речем, тоа би било fair value, би било како реална вредност на биткоин. Значи секогаш кога се наоѓа во таков момент, да се наоѓа под реалната вредност, се оствари и самото дно на овој индикатор. И на тој начин и дно на цената на биткоин. Следниот индикатор кој што го гледаме, значи сакам да кажам, гледате дека официјално дното е утврдено и дека се наоѓаме надвор од ова поле каде што екстремно ниска е вредноста и е нереално, односно е нереално ниска за онаа реална вредност која што се очекува да има биткоин во овој сегмент. Следниот е R-HODL ratio, ако се сеќавате ова беше уствари промената на биткоин од рака во рака и неговата последна цена заедно со генералната количина на биткоин и ново произведените биткоини на пазарот, каде што иста ситуација добиваме, значи колку е пониска вредноста на R-HODL, толку е поблиску до дно, колку е повисока, толку е поблиску до врв, со тоа што имаме црвена и зелена зона која што ни на некој начин до сега барем комплетно точно ни кажуваат кога сме на дно, а кога сме на врв. Иста ситуација во која што веќе излеговме од ова поле, што ни покажува дека корекцијата на некој начин или дното е поставено и сега веќе се движиме во следниот bull market постепено, не веќе, но постепено. И the bull multiple, ова е уствари
Профитабилността на майнерите, во однос на тоа во кој дел од цикусот се наоѓа, затоа што колку е поблиску до зеленото поле, истите се непрофитабилни, и обратно, колку е поблиску до црвеното поле, истите се профитабилни. Така да во оваа ситуација можеме да видиме дека веќе скоро и да се движиме кон средината на ова поле, со оглед на фактот дека цената се коригираше доста солидно нагоре. Значи, ова е најбрзиот индикатор моментално кој што го имаме од овие три, и е доста добар затоа што ни покажува дека и майнерите со овој памп фактички почнуваат да прават повеќе пари, што е битно затоа што, нели, колку повеќе пари прават, толку помалку од биткоинот треба да продадат со цел да ги покријат своите постојани трошоци. Тоа не значи дека ќе продадат на пазар, тоа значи дека помалку ќе треба од нормално ископаниот биткоин да продадат со цел да ги покрие своите трошоци. Нормални овие луѓе имаат трошоци, имаат посебна сметки за струја, имаат хардвер, имаат луѓе кои што работат за нив. Така да нормално дека дел од она што го произведуваат мора да го продадат. Значи, за жал така стојат работи. Е сега, една многу битна работа која што сакам да ви ја покажам е дека и покрај овој памп луѓето се уште купуваат. Значи, нели, нормално би било кога имаме памп луѓето да продаваат. Зошто го велам тоа? Значи, ова е бројот на уолети кои што моментално држат 0,01 биткоин. Со тоа што, е прост пример како изгледа на сам врв. Гледайте. Значи, во 2017 година, после вредување на врвот, гледаме дека ваквиот број на новчаници драстично се намалува. Значи, од практично 7 милиони и 500 илјади, паѓа на 6 милиони и 200 илјади. Така, затоа што, нели, го продале биткоинот, затоа што било во максимална вредност. Во оваа ситуација, гледаме дека дури во текот на претходниот bull market многу малку од овие волеци се намалиле, туку бројот постојано се зголемува. Значи, тоа ни кажува дека се повеќе и повеќе луѓето имаат комплетна доверба во биткоин и не сакаат да го продадат. Затоа и се вели дека огромен број, ако не и повеќе од 70% од луѓето кои што купиле биткоин никогаш не го продаде, барем не до сега. Така да и во оваа ситуација гледаме дека моментално, гледате го. Значи, и покрај овој памп никој не продаде. Значи, цената, извинете, бројот на волети постојано се зголемува. Гледате, 11.300, 11.400, 11.500 скоро, тоа е веќе последно од вчерашниот ден. Значи, скоро 11 милиони и 500 илјади волети. Со тоа што гледате колку повеќе се зголемува. Значи, ова исто така ви покажува колку луѓето се повеќе и повеќе се заинтересирани за посетување посебно на биткоин. Значи, од почетокот и првиот bull market и покрај тоа што сме имале bull market, максималната вредност била колку? 900.000 биткоин волети, кои што поседуваат 0,01 биткоин. Моментално имаме од 1, ако е било еве 1 милион, моментално имаме 11,5 милиони. Така, значи тоа се 11,5 пати зголемување на колку волети моментално држат биткоин во 0,01 биткоин, нели, вредност. Истата ситуација можеме да погледнеме дека е 0,0, 0,1 и 1 биткоин. Значи, истата ситуација, гледајте. Значи, практично на некој начин се идентични овие волети. Со оглед на фактот дека нормално постојано имате моменти каде што поголем дел од нив продавале, тоа не го менува фактот дека постојано имаме зголемување на овие волети. Постојано. Со тоа што многу често се случува овој волет, извинете, овој волет од 0,01 да се претвори во овој волет и да се претвори во овој волет, со оглед на фактот дека сите докупуваат, затоа и немаме промена. Значи, како се прекупува, фактички како се купува повеќе биткоин, така истите се зголемуваат и гледаме дека, нели, понатаму се повеќе и повеќе луѓе само поседуваат биткоин, никој не го продава. Значи, тоа е и на некој начин главната цел на биткоин. Зошто го велам тоа? Значи, златото никој не го тргува постојано. Така, затоа и златото има толку голема вредност, затоа што луѓето го чуваат со цел зачувување на својот капитал. Каде е идејата во оваа ситуација со биткоин за истото тоа? Еве, ќе ви кажаме на, да речем, реченица од Майкл Селер, кој што многу добро го кажа тоа. Вели вака, ние постојано купуваме биткоин и никогаш нема продадеме ниту еден биткоин. И сега новинарот го прашува, а што ќе правите кога ви треба пари? Значи, која е поента? Ти ги имаш пари, а никогаш не планираш да ги трошиш, така? Вели, зошто би го потрошил биткоин? Значи, биткоин е нешто што само расте на вредност. И веру, и самиот, нели, верува постојано дека тоа ќе продолжи. Е сега, вели вака, во случај да ми требаат пари, јас во секое време можам дел од тој биткоин кој што јас го поседувам да го дадам како залог и да земам соодветен кредит кој што кога ќе го вратам, мојот биткоин ќе се врати повторно во моето портфолио, што е сосема логично. Значи, вашиот капитал, посебно кога станува збор за ваков тип на соодветно средство кое што е store of value, значи ви ја држи вредноста на капиталот, не мора да го потрошите исто како злато. Никој не ве запира во вредноста на златото кое што го имате, да земете кредит, да го дадете како колатерал
И в момента, когато го вратите кредитът, с оглед на фактора дека ви требале пари, да ви го вратат златото назад. Че вие златото не сте го изгубили, сте го добили она потребна парична вредност, която ви била потребна в моментот, и пак на крајот од денот вие фактички сте исполниле се што би исполниле доколку сте го продале. Се разбираме? Значи, тоа е на некој начин идејата што постојано кажувам. Ова го дополнително покажуваат овие волети. Значи, тоа што нивниот број не се намалува во текот на целата оваа ситуација, значи гледате, без разлика на тоа кој од овие станува збор, тоа покажува дека луѓето се помалку и помалку спремни да продаваат биткоин. Дури и на самите врвови, гледате. И на самите врвови постојано расте. Дури и во, гледате, во средината на овој bear market имаме екстремно растење на овие волети. Во средината на овој bear market екстремно растење на овие волети. Иста ситуација. Како паѓа, така растат овие волети. Што тоа може да ви каже дека биткоин и повеќе станува сторо вали. И на крај, како и секогаш, значи, сакам да го покажам мој каунтер, затоа што ова е моментот кога очекувам да имаме експлозивно движење во биткоин чартот, а тоа е за повеќе од една година од сега. Така да, имајте го тоа во предвид. Значи, на крајот од денот не имаме па скоро година и пол, не, помалку од година и пол, како и да е, до самиот халвинг. Значи, затоа ќе напоменам уште еднаш. Рано е. Се уште е рано, имате многу време за да научите, имате многу време за да пронајдете кои се вашите проекти, да видите што уствари сакате од овој маркет, нели. Едноставно да најдете каде се наоѓате самите вие. Оние кои што мислите дека сме касно, се грешка, со оглед на фактот дека се уште сме многу блиско до претходното дно кое што го утврдивме пред само неколку месеци. Така да, нека не ве обзема тој страв на FOMO, дека готово, промаши, сега ќе имаме до 600.000. Значи да бидеме реални. Многу рано сме во циклусот за да можеме да разговараме за all time high, нов all time high, значи затоа одиме постепено. Како што кажав, мојот канал не оди нигде, се додека вашата заедница работи со нас, односно нашата заедница работи заедно со нашиот канал и понатаму ќе продолжиме да правиме бесплатни материјали за целата македонска заедница без разлика каде се наоѓа, а вие сте тие кои што прво може да научат бесплатно овој материјал со оглед на фактот дека губиме премногу време за да го направиме, а второ, како што кажав, значи, многу од луѓето велат дека многу е жално, викаш има само околу 1100-1200 сабскрајбери на твојот канал. Значи, пак на некој начин тоа зависи од вас. Мојата работа е да го направам ова како едукација или да го на некој начин споделам моето мислење заедно со информациите кои што ги добиваме од нашата заедница. Ваша не е работа, но би било привилегија за нашиот канал, доколку вие сметате дека оној материјал кој што ние сме го направиле е достоен за некој друг да го погледне. Така да, на вас останува, јас како што кажав, не користам никаков тип на рекламни материјали. Мене рекламен материјал е нашата заедница која што работи заедно со нас. Да, ако некој сака да научи за биткоин или за криптовалутите или за како да инвестира или за биткоин циклус, што и да сака да научи околу криптовалутите, да, едноставно може да погледне бесплатна едукациона, да речам, материја која што на другите јазици ја има во огромна количина, а на македонски истата скоро и да не постои. Така да ви благодарам за соработката, се надевам дека ќе продолжиме понатаму. Се што добивам од заедницата е обработено и вратено назад на заедницата. На тој начин, само на тој начин можеме многу подобро да се поставиме во следниот bull market. Верувајте ми, јас учам многу од вас, добивам постојани информации, оние кои што се многу битни, нормално ги споделувам и со вас, со оглед на фактот дека тоа значи на некој начин подобро поставување на она што го очекуваме за следниот bull market. Така да ви благодарам уште еднаш, имајте добар ден и се гледаме во следното видео. Поздрав од Криптогемиџи.